Американскиот председател Џозеф Бајден или Џо Бајден попознат меѓународот потпиша извршна наредба со која се проширува обсегот на вонредни мерки во врска со регионот на Западниот Балкан, која опфаќа и замрзнување на имотот и забрана за влез во Соединетите Американски држави за лицата кои работат против договорот од Преспа, Охридскиот рамковен договор и нивното спроведување ги подкопуваат мирот и регионалната соработка. Цитирам. Станува збор за лица кои се одговорни или се вклучени, директно или индиректно, во нарушување или во активност, што го попречува или е закана за имплементација на кој било регионален безбедносен, мировен или договор за соработка или рамковен договор поврзан со Западен Балкан, вклучувајќи ги договорот од Преспа од 2018 година, Охридскиот рамковен договор од 2001 година, резолуцијата 1244 на Обединетите нации, Дейтонскиот договор. Завршен цитат се наведува меѓу другото во наредбата. Новите извршни наредби овозможуваат санкции за лица кои со своите активности го дестабилизираат регионот и ги подкопуваат демократските институции и владењето на правото преку кршење на човековите права. Добар ден и добре дојдовте во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во која денес разговараме токму на оваа тема. Џо Бајден нареди забрана за влез во САД за лицата кои работат против преспанскиот договор, бидејќи премногу би бил долг насловот доколку ставевме се она што е наведено од ова што ви го прочитав, го скративме во оваа форма, но би требало тука да се додаде Охридскиот рамковен договор за врзнување на имотот на оние кои го имаат во САД и слично. За реакциите и за се она што следуваше како момент по подпишувањето вчера на ова одлука, ќе ви прочитам во текот на емисијата. 0260-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да ги давате вашите коментари по однос на оваа наша денешна тема и доколку имаме некој на линија, одиме со вклучување. Добар ден! Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, повелете погласно режија. Поздрав до тебе, Огне, и до телевизија 24. Благодарам, поздрав. Ова одлука од страна на председателот на Соединените Американски држави е подпишана многу многу добар термин е направена, затоа што овде Балканот, односно Западниот Балкан што го потенцира председателот Бајден е загрозен од многу проблеми, уште со нон-пеперот што го изведе Словенија за поместување на границите и така натаму, али добро е што овде во ова одлука се спомнува загрозување, односно ревидирање на Охридскиот преспанскиот договор од страна на лица кои што не сакаат тоа да го признаат и да го спроведуваат. Со тоа што во ова безбедносна состојба на Република Северна Македонија, ова е ќе одекне како еден позитивен чин на Соединените Американски држави, поготово на претседателот Џо Бајден, затоа што ние како 30-та земја членка на НАТО мора да на некој начин не заштитат од сите оние работи кои што се припрема од страна на Бугарија и така натаму, каде што и тој договор требал да го нагласил, ете не го нагласил, со тоа што тој договор Македонија на некој начин добрососедски односи ги гради врз база на подписите од 2017 година. Затоа јас би ги повикал овие наши денешни опозиции кои што прават циркузи во Република Северна Македонија, начело со Кристијан Мицовски, малце да се осместат дека тие се кои го сакаат да го попречат преспанскиот, Охридскиот договор и другите договори. Така да, јас се надевам дека многу ќе влијае паметно и интелигентно ќе се понашат према овие сите подписи што се наоѓаат во договорите. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ми имате мене, добар ден, Диме од Скопје. Поздрав, Диме, повелете. Топол поздрав и од мене до вас и до вашата телевизија. Благодарам, повелете. Видете вака, моето мислење е околу сето ова. Јас, како прво, како Диме, не сум дораснат, не, ви ја почитувам темата, не сум дораснат ја лично за господинот Бајден, да дискутирам, него ќе кажам за Америка. И уште еднаш ќе потенцирам моје мислење. Дека ако не беше Америка во минатото, денес од нашава сакана патковина, ама ич немаше никој да спомне. Та еден ден ќе дознаете. Друго што сакам да кажам во врска со тема. Видете,
личната навреда како македонец од страна на Бугарија и те како ме боли ме пече. Него ме пече многу повеќе од навредите овде, меѓу нашто ги доживуваме. Разбирате? Ја не еднаш сум кажал, и не сум ја од никого поуме. Се се снима, се се регистрира. И за нив има, значи, граница до каде, кој, како и што. Ја ако ви кажам, од минатото, дека они имаат податоци, кој од вакви, онакви водачи во минатото иде во Полско веце, и тоа го знаат. Колку куршум имал во шаржерот, и тоа го знаат. Така да, да не се занесуваме, да се доведуваме сега ние во една ситуација, ве молам, на чело со лидерот на ДПМН, пазете, како прво, он не е парламентарец, он не е парламентарец. Добро, за темата да се задржиме. Добро, опростете, да, и благодарам, почитувам, да, да сте здрави и живи. Сакам да кажам, дайте да си го почитуваме ова, не е туку така кажено од една таква светска институција и сега ние да имаме наше мислење, наш суд. Се лажеме во тоа. Да го почитуваме ова и кидеме напред. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Сега си дојде све на место. Сега се јави кој стоил за цето ова. За сите овие договори за Македонија што се вклучуваше. Ако веќе тие се честни, американците, односно американецот кој е честен, требаше да кажи прво за резолуцијата 1244, мисля, че ни така нешто се викаше, зашто не е почитуват и не е спроведуват. Но прекутрото скокна, лопка и наска и сироштијата. Уди со стапот, овие се боси голи, има да слушат како што сакаме ние, така ќе правиме. Не случајното ги цртат граници во Мизен Македонија, натака навака, па и вадат карти, па 300 чуда прават. Јасна беше работава. Тоа е партијата на Клинтон што го направи тоа и сега тоа мора да се оди по теркот на самата партија на Бајден. Така да нашите, нека мисла што направи е што сторија, односно сами си го направиле тоа и тие не кумува на крајот и сега не смеме да мрдаме. Тоа е тоа. Имајте убав ден и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав, Огнен. Поздрав, повелете. Поздрав до сите вработери, поздрав до сите присутни на вашата телевизија сега. Благодарам, повелете. Темава малку ни е позната од денеска, така само ќе докажеме нешто што не кажавме. А тоа бе, не знам што е, ја го употребувам негде многу пати и сега некогаш ако може да ми објасниш дали е тоа лош збор, а ја го потребувам и на големи лица ми са бака доктор. Кај си бе господине, знаеш, не знам што значење тоа има, така да некна се чела или се налутете за тоа, само сака по онака како, а ќе се вратам на темата, значи. Ајде, повелете. Да почнам. Бајден е од партијата на Клинтон. Клинтон направи во Европа некој работи, гледа со Србија, ваму, таму. И сега, не е ова само за предпанскиот договор. Американците од време се светски полицајат, ги викаат, или планетарен полицајат. Кај сакаат, таму менјаваат, в Либија. Не, да не се враќа, може би ти речеш тема, а не сум тука. Либија, Сирија, ваму, таму, Ирак, Беса, тоа, цвето, тоа мора, треба книга да се напише, па да се каже нивното владење, нивното... Они се секога стила. Е, 2004 не признаа под уставното име. Зошто не направи е тоа да се направи, да не биде преспански договор. Да, во Обединетите нации беа три постојани членки, беа 15. Трите беа Кина, Русија и Америка. Најголемите сили и економски, и воено, и секакви. Зар не може да тие нешто направат таму и да притисат Грција? Не, нас да не притисат да мењаваме име. Така да ова... Со Джо Бајден сега за влезе. Таа нема врска за влезе. Ја никогаш нема да не сум влегол, ни ќе влезам. А Германија сум бил вавот. Не е тоа битно. Него сега ги притиска луѓето што се јас сум за социјал-демократскиот сојуз. Ќе кажувам искрено. И така да нема маска. Да. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете, добар ден. Накратко, колку
актуелнава тема денешна, после изјавата на Бајден за тоа дека треба да се почитуваат сите договори кои се подпишани и дека нормално секој ќе се сноси санкции ќе одговара што не ги почитува ваквите договори. Слушам многу некои мислења, многу некако ја познаваме светскава политика. Сега овој пред мене вели од 15-30 земји стални членки во Совет. Абе, ако не знаеш нешто, не кажувај. Си слушнал, 5 се стални членки. Нека научи нешто. С че се правиме ние се знајковци, да че казува. Пред него беше онај Борис што ви спомнав за вчера. Онај што вас ви кажуваше, зашто во Обединетите нации било вака, вие прекрасно му објаснивте него, али на кого ќе му објаснувате? На Борис од Пуста река? Толку време, не молам, господине. Ако може за темата да кажете нешто. Окей. Одна, ко почитувам вашето мисле. Поверете. Во смисол на темава, зборот ни беше да мислиме разумно, рационално да размислуваме. Да не летаме по некои наши емоции натрешни. Америка ваму била вака, Америка за онаму направила так. Да си гледаме ние нашите лични интереси. Ова е само уште една сатисфакција на сето она што го направи досега владата на Република Македонија. И ние сето тоа треба како чесни, поштени граѓани на Република Македонија да го поддржуваме со цел што побрзо да го фатиме патот за кај што сме определени, односно кон Европската Унија. Ви благодарам. Ве почитувам, поддршка, се најдобро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас и ви посакувам се убаво. По одлуката на американскиот председател да ги санкционира сите лица кои учествуваат и придонесуваат за дестабилизација на Западниот Балкан, вклучително преку прекршување на Преспанскиот или Охридскиот договор, Европската Унија засега не планира да оди во ист правец. Петер Стано, портпаролот за надворешна политика во Европската комисија, истакна дека Европската Унија има собствени ангажмани за Западниот Балкан. Добар ден! Добар ден, добар ден! Да, повелете, ве слушам. Благодарам. Еве, да кажам прво една поука за сите гледачи на телевизија, дека кога грми, телевизорите да ги исключувате, пошто сведок сум сега на цркнување на телевизор, пред мене гледајќи го, грмен и пукање и телевизоро. Добро. Ајде сега за темата, повелете. Еве сега да почнеме и за темата. Американците ќе ставаат цари за оние кои што се против Преспанскиот, против Охридскиот, против Бугарскиот. Тоа не е од Америка. Бугарскиот не е спомнат. Тоа е... Ало? Бугарскиот не е спомнат, господине. Добро, зборо ми е. Зборо ми е. Не, зборот ми е. Господине водителу, ако нешто... а малко се наведе нешто и споредно, немојте веднаш да ме нервираме. Ова е така по инерција, кога кажуваш и кажуваш. Инерција е едно, господине, факти се друго. Америка, не е од Америка, него од зелените наши сега овде, од калето наше, од тука поја санкција. Да не се чуди нашиот македонски народ, кој направи тоа, кој го направи. Ние сами си го правиме. Сами си го правиме за тоа што во Кочани вчера од 4 општини. За темата, господине, ќе ве замолам да зборувате. Па што да зборувам, кога мислината е дека ние од Македонија, ние си сами правиме забрана за санкциите и сега ќе не започнуваат да не се кој против тоа. Бог да чуе да брани. Тоа го прават не македонците, а не од македонците. Меѓу тоа на македонците уште не ми е јасно од кој падаме ние. Од самите себе од комшиите до нашто се. Ајде, ако не ви одговара разговарањето, да прекинем, што да правам? Ајде, пријат. Едно е, господине, да зборувате по инерција, а друго е да манипулирате со невистинити работи. Значи, затоа ве поправив, бидејќи, ако кажете и бугарскиот, во оваа ситуација во која што сега се наоѓаме, ќе ги наведете другите гледачи, а јас ако не ве поправам, да мислат дека и за бугарскиот е спомнато. Но не е. Едно се факти, а друго се инерцији. По инерција може да тргнете десно по уличката, бидејќи по навика така сте оделе секогаш, наспроти да тргнете лево, каде што би требало да отидете. Тоа е инерција.
Но кога веќе ќе тргнете десно, тоа е факт дека се движите десно. Дали погрешка или не, тоа е ваш проблем. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав. Очигледно се јавува еден помлад гледач од предходните дискутанти. Повелете. Секоја чест на предходните дискутанти на енергијата и покрај возраста, која вложуваат. Меѓутоа, вака, Соединените Американски држави и Европската Унија покажа и докажа дека се за обстојување на Република Македонија, сега Република Северна Македонија, како унитарна држава, држава во која што мултикултурализмот ќе се имплементира во највисоките правни акти, во уставот, законските одредби и така натаму. И апропо тоа, и Преспанскиот и Охридскиот договор како акти кои што ја обезбедија унитарноста и истовремено овозможија кохезија во внатрешното ткиво, во смисла на сите добронамерни граѓани кои што имаат визија за напредок, за развој, економски развој, просперитет и сите оние работи кои што одат во една средносовремена држава. Значи, геополитиката во денешни услови е сложена да се разбере. Секако, е, како обични граѓани, веројатно сите аспекти не можеме да ги доволиме. Меѓутоа, оно што е најбитно за нас, да препознаеме членството во НАТО, со аспектите на безбедноста што таму ни се гарантираат, со договорот, односно со датумот кој што ни е доделен, а чекаме меѓувладен почеток на првата меѓувладина конференција по меѓувладите на Република Северна Македонија и Европската комисија. Сето тоа е финализирано со овие вакви декларации и препораки кои што се даваат од Соединените Американски држави, од Европската унија, со кои што се потврдува дека Македонија ќе обстои како суверена држава. Останатото останува на нас да вложиме, да ги искористиме сите можности што ни ги даде и Европската унија преку пристапните фондови, преку кохезионните фондови. Никој не разговара за тоа колку финансиски средства ни се овозможени, колку финансиски средства. Да, истече времето. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Повелете, добар ден. Здраво. Здраво, повелете. Па вака би рекол, оваков силижински гест не ме изненадува од страна на американците. Би ми изненадило некој гест каде што нема сирежиство, каде што нема демонстрација на сила. И лесно да се чалам на некој што е мал плюс и обиколен со непријатели околу себе. Тука е најлесно да се правиш мангуп. Прави се мангуп на некој што ти е рамен пандам на тебе, тогаш мангуп прави се. Ја не знам, еве, да речеме у Белорусија, исто таму нешто, нели и тој и Лукашенко не ширил демократија. Ама некако нема храброст таму нешто овие вакви потписи. Да се задржиме на Западен Балкан, господине. Да, па не, па за Западен Балкан компарирам само. Белорусија не е на Западен Балкан, значи може да споредувате со други земји. Добро, идам дале. Готово, идам дале. Значи, Западен Балкан, значи, никој не смее да се буни, значи, нити против Преспански, нити против Охридски, нити за со Косовото и кафана Европа што беше подписан договор, нити Дейтонски договор у Босна, значи никој не смее да се буни, он како ќе каже, така ќе биде. Е така ли се независни овие држави тука на Западен Балкан? Так, тоа е независноста што добија од која се откачија од Југославија, вака не е независни. Ова се само робија, ништо повеќе држави. Држави слуги, измеќари, ништо повеќе. Само се прави мангуп тука, сила демонстрира, ништо повеќе од тоа. И ќе кажам дека многу беше срешна таа господјана Ненси Пелоси, како беше срешна. Ја мислам дека посреќен човек на планетава земја немаше од неа. Познавајќи го незиното потекло, и не ме изненадува што беше толку срешна за такова закана како што ја прати према облека нашите народи. Понако требаше, зашто не ги казни бугариве во врска со нас? Мани фактички го показуваат Преспански договор. Ајде, поздрав. Пријатно, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Значи, ова наредба на Бајден само докажува дека
кога е нешто со сила донесено, со сила и се брани. Значи, наметнат беше преспанскиот договор од нивна страна, сега видо расположението кај народот се менува и ова го прават од личен интерес. Да не случајно утре се скомплицира, дојде до промена пак на името и да се скомплицира нашето членство во НАТО. Ако не беше тоа така, кога грците мудрија шлаканица на Джордж Буш, исто требаше ваква наредба да им забрани влез на грчки дипломати во Соединените Американски држави. Имаше меѓународен договор, кај што Грција не смее да не блокира под привремената референца. Тие тоа го направија, а ние, американскиот председател, не донесе забрана за влез во Соединените Американски држави. Значи, тоа е тоа, и се чудам на гледачите, ние не сме суверена држава. Како тоа не го гледаат, не ми е јасно. Ова е наредба да не видува расположението кај народот почнува полека да се менува и токму затоа и бугарскиот договор не е спомнат во оваа забрана. Затоа што нив не ги интересира членството во ЕУ. Не пикнаа со сила во НАТО, тие завршија работата и сега гледаат да не нешто се скомплицира работата околу тоа поле. Чисто од личен интерес. Никогаш они не штитат некоја туѓа држава, не се заинтересирани само за личниот интерес. Нека не се залажуваат гледачите. Ако сака, они, рековме, и на грците исто ќе им забранеа влез во Соединените Американски држави. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија повелете. Токму така се сложило со прошлите предходните 20 гледачи. Пред све Бајден треба се стави сам забрана да и неговите истомишленици да не излегуваат од Америка. Пред све тие не ги посетуваат правата на во Балканот. Не почитуваат резолуцијата 12-23 за Косово. Никогаш не мало резолуција донесена да Косово биде република. Никогаш тие самите се неголемите си лежи не само на Балканот, сил се да направи разор. Ирак, Ирак, да не зборуваме како убива деца и така натака. Како убива деца овде во Косово, како рушија црква во Македонија, праќа инструктори да го обучава терористи да атакуваат наши деца, полицајци и така натака. Зар тие ќе кажува за некоја право, зар тие ќе кажува за правда и правда. Меѓутоа, ова се доказ дека, како што рекол претходниците, дека ние сме најзависна држава во светот. Каква независна, каква обединета, каква самостојна држава. Нашите македонски политичарите, се знаат кои се составени во политиката, кои не водат политиката. Каде е тој Бајден да каже, да кажеше за 2001 година конфликтот, како не осуди тој ратните злочини во Македонија? Джо како Бајден тогаш не беше, господине председател. Па неговата партија беше. Молам? Американец е. Председател на Америка е. Да се задржиме за она што е тема сега, господине, и конкретното лице. Значи, тоа е само, се гледат оваа партија во Америка, кој што преконис колко у нас не сакат. И сега осетија дека граѓаните не веруваат на нашите продајни идучки партии македонски и дека граѓаници барат втора опција, односно втора варианта, односно, како што викаат тие, немат друга опција. Тоа е, и се свртат, граѓаните сами се свртат кон исток, наравно. Како што беше Сврта Југославија, која постана трета светска сила, која се направи со несврстани блок блаве, направи на запад и на истокојш. Значи, тоа им гори сега. И ќе бидет Македонија, нема да не бидет како што ми, ќе бидет Македонија. Вистина, со промена на ова власт и нескодните, која ќе заминат тамо, кај што име местото и благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија повелете, добар ден. Добар ден, поздрав до вас и до редакцијата. Поздрав, благодарам, повелете. Ова е, јас имам спротивно мислење од претходните 23, но тоа е убавината на демократијата. А оние кои ценат, нека ценат, дали и кој е во право. Јас мислам дека прво и прво треба да ги почитуваме народните избраници, кои 93 година, кој одредија нашиот пат во иднина, а тоа е евроатланската интеграција и интеграција во Европската Унија. И ние одиме по тој пат веќе 20-30 скоро години. И ние тоа мора да го почитуваме. Како тоа сега ќе дојдам јас на власт, или ќе бидам лидер на некоја партија, или ќе бидам лидер на позицијата, и не, тоа пред мене што било не важи. Тоа се несериозни размислувања.
ние мора да ги почитуваме одлуките на партиите кои беа тогаш на власт. И сега ова што го кажува, само ќе оповрадам со изјавата на Милошовски. Ајде, ајде. Тој вели, ние не учествувавме во донесувањето на престанскиот договор. Не донесувањето. Вие бевте против донесувањето на престанскиот договор. И тој сега се брани оддалеку. И со направи и левица. Ќе го ревидираат престанскиот договор кога ќе дојдат на власт. Извини на израз Огнен мало морген. Еднаш кога ќе влезеш во НАТО пактот, влезен си и таму си подпишал документи, има декларации и така натаму. Мислам дека се е јасно, а ова е во контекст на она што значи офанзива дипломатска на... Истече времето, благодарам за јавувањето. Извршната наредба на американскиот председател, во која е наведено дека сите граѓани кои нема да ги почитуваат преспанскиот и охридскиот договор и што ќе работат против интересите на Западен Балкан, ќе бидат ставени на црна листа, мислам дека е порака за сите што ги блокираат или сакаат да ги блокираат процесите во државата, рече вице-премиерот за борба против корупцијата и криминалот Лјупчо Николовски. Додека пак... Поранешниот шеф на дипломатијата и пратеник во собранието од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Антонио Милошовски посочи дека во изминатиот период Соединетите Американски држави имале слични вакви практики на спроведување одредени политики кои се поврзани со националните интереси на САД и секоја држава има право да ги воспоставува своите национални интереси, но и потенцираше дека ВМРО-ДПМНЕ не учествуваше во подготовката на преспанскиот договор. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, поверете. Оваа вест денеска не е само за Македонија и овие што мислат да е нападната Америка. Тоа е добра вест за Босна, за Србија, во контекст на проекција или во перспектива. Овде прво војна ќе нема. Второ, она што е многу значајно, тамо и се спомнува, јас го видов тој документ пошироко на интернет, и 1246, и таму и таа се спомнува, она што ние е барани, цел Балкан е барата, поготово Србија. Трето, имам кажам дека без УИКА сам ниту се влегува во Брисел, ниту се влегува во НАТО. Патот за Брисел сум рекол дека води преку Вашингтон. Трето, тој што си не знае што е геополитика, ова е дел од геополитика, ќе кажам еден пример. Хрватска пред една недела купуваше авиони и повеќе од хрватскиот дел ги бара фантоми. Меѓутоа, Хрватска е праша Америка дали да купи мираж, овој Рафал што се вика. Према тоа, влегување во големи системи, се и во Европска Унија се губи суверенитетот и независноста. Вие мора да се придружувате на основните мерки, така и НАТО. Во НАТО како Бугарија што имате на мит. Тешко се влегува, ама и уште потешко се излегува. Која од НАТО излегла држава? Мислам, сакам да кажам дека ова е од ВМРО, тој сручен кој што се јавува денеска, тој како кога они од почеток на нивното создавање велеа дека ние сакаме НАТО и Европа. Сега тие не учествувале. Па како не учествувале? Тоа е поентата. И убав ден, среќен ден, и ова ќе биде перспективен план. И они имат нови механизми. Ова е првиот така што без јоној влегуваат со гума, па после ќе видат и руски се протерани, и буверски се протерани. Истече времето, благодарам за јавувањето. Надица Казани пишува и вели, Бајден сака да ја замолчи интелектуалната мисла во Македонија преку речта на Ману и сета интелектуална фела, инквизиција, лов на вештерки во 21-виот век. Нашите мали... Нема да го прочитам овој збор, бидејќи е навредлив, од македонско до сокачи, од утринава ликуваат и се радуваат. Понатаму пак во другите пораки, Дејан се пишува и вели, моје лично и демократско право е дали ќе се согласувам со преспанскиот договор со оваа Америка, покажува дека демократијата во светот не постои, туку само демократијата на посилниот. Поздрав, Огнен. Поздрав, Дејан, и за вас, како и за Надица предходно. Во останатите пораки пак...
Славко Лани пишува и вели, ова е најсилниот поттик за нов квалитет во заштитата на човековите права, важењето на правото и развој на демократијата во нашата земја. Во таа насока, за да се нагласи значењето на овој чин на председателот Бајден, треба да му се додели невисоко македонско одликување. Поздрав и за вас, Славко. Добар ден! Ало, добар ден! Да, повелете! Поздрав! Поздрав, повелете! Ја Преспанскиот договор не го признавам. Во нашиот устав стои дека меѓународните договори ги подпишува председателот, а тука го подпишува овај на надворшни работи, Димитров. Према тоа значи не важи. Ај да го подпишал председателот, ја ќе видам против него. Кад би дошол на власт, нема да го раскинем ни Преспанскиот, ни Охридскиот договор. Меѓу тоа нема да ги почитувам. Така се прави во светот. Редко кој договор меѓународен се раскинал. Меѓутоа, сите не се почитувале и сами се распадале. Према тоа, тоа е масло на заев и заевистите. Тие секој ден плачат на калето на оваа амбасадорката. Таа пренесува во Вашингтон и тоа им е подстрек. Народот се сврте против нив и они гледаат да спасат што може да се спаси, па сега ќе не заплашуваат на овај начин. Нема да не заплаши. Не, не, не. Ќе се оди до крај. И на крај ќе се победи. Македонија ќе стане самостојна и независна, суверена држава. Нема никој да спречи тоа да дојде. А ако не стане тоа, ќе не стане. Затоа мора да се избори овој народ за својот, сите народи имаат своја држава, национална. А ние, територија. Граѓани на Република, па, Севернаци, на Северна Македонија. Тоа не може да се издржи овој народ. Тоа нема да се дозволи. Така да ќе се бори до крај. И не е ни дозволено, господине, не постои националност северњак. Ама така не викаат на запад. Севернаци не викаат на запад. Од каде знаете дека не викаат така? На македонски ни се обраќаат? Севернаци не викаат. Молам? Скоро бев. Скоро бев. Како? И бившите југословенски републики не викаат севернаци. Ама тоа така вие, господине, си мислите, имате ли доказ за тоа дека така не викаат, бидејќи во пишана форма тоа го нема никаде, доставете го бидејќи. Ама не, не, не во пишан, во меѓустебен разговор. Ама вие ги следите сите разговори на луѓето надвор од земјава како не викаат? Абе, со тие што се среќаваат. Немојте да кажувате дека тоа е официјално така. Значи, националност северњак не постои. Државата не е територија, туку е самостојна и суверена држава. Поздрав и пријатно. Поздрав и пријатно и за вас. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого? Дали се слушаме, повелете, добар ден. Добар ден, господине Огден. Добар ден, повелете. Јас сум на линија, така? Да, ви сте, повелете. Вако се реши, јас сум крајно право малко на американци, не им верувам многу, многу, пошто кај идат и они се знае огањ гори. Кај се ќе допрат, суша, се знае тоа. Пошто само се еден од декадис од Македонија, не го именувам тој човек, кога бева, кога дојде, кога мислам, кога лично бидна претседател на Америка, овој што не се му спомним името, само една се израдува, од, што е од владата, сега лично од власта, мисля, што е власта, рече, а добре, дојде нашиот. А знае, се знае кој и како се го каже тој човек. Е, сега, што не се сега господине, управа беше, значи, јас лично Преспанскиот договор го посувам да, не ген дека не. Ама, не знам речи га, зашто целку само нас не изиграват лично македонците. Еве, зашто србите некој пат не ги изиграват. Само нас македонците, дали сме мија толку наивни, дали не имамо доволно влада, добри луѓе. Значи, јас сум рекал, сам го пати што сум рекал, и пак ќе речам. Зошто не се спојат ВМРО и ЕЗ заедно да бидат? Ја не замича, барем од двоја криза да се извлече. А после тоа што сега нека прават? Гледам на телевизија, извлекле 15 души и ќе блокират. Гледам, рчега, оја се овој против имена господин што ви се јавува Северна. Абе, Северна се знае кај е, наврдево не се знае кој преку граници се вика, а не мајзу, дека се лично Македонија. За надбаре се упадават и Северна Македонија, не само Северна. Збориме се најсилно. Е, сега речи го ова, значи, добре, да не многу зборам. Пријатно, убав ден, царно. Пријатно, благодарам за јавувањето и ве поздравувам.
За ВМРО-ДПМН приоритет се интересите на граѓаните и волјата на граѓаните изразена на референдумот кој беше организиран пред официализирањето на преспанскиот договор, изјави на новинарско прашање Тимчо Муцунски, кој е меѓународен секретар на партијата. Стратегиски приоритет на ВМРО-ДПМН беше членството во НАТО со заштита на нашиот национален идентитет, а сега и членството во ЕУ, додаде тој. Извршната наредба на американскиот председател Џо Бајден дека ќе бидат изложени на санкции сите кои го загрозуваат Охридскиот и преспанскиот договор, нема да го промени ставот на ВМРО-ДПМН, е велат од партијата и нагласуваат дека за нив приоритет се интересите на граѓаните и дека е право на секоја држава како ќе ги заштитува своите стратешки интереси. Пратеникот и меѓународен секретар на ВМРО-ДПМН Муцунски подсетува на референдумот кој беше организиран пред официализирањето на преспанскиот договор, цитирам: ВМРО-ДПМН ја признава волјата на граѓаните токму тоа што народот го има кажано, а ние ќе действуваме во насока на тоа што е стратегиски интерес на македонските граѓани, односно согласно народната волја искажана на референдумот од 2018 година, завршен цитат, рече Муцунски. Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Благодарам не за ова реакција претходниот гледач кога дојде во разговор со него и голема благодарност. Време е некој да му каже на тој човек, само од секунда, дека не може така да фрла отров секад. Тоа е, и мислам дека немам против некого, но тоа е тоа. Во врска со Џо Бајден и денеска, ние имаме 30 години живот. И без ова последнава изјава на Џо Бајден, ние видовме како живееме, беме пуштени, еве уште сме пуштени, што сакаме да правиме, еве до кај дојдоме. И ова мора се некој, мислам дека и Америка, веројатно и цела заедница, мора да реагира на ова лудило кој што самите себе си го правиме и за сметка на одредени луѓе кои што можат со сака да прат, големиот дел од луѓе не можат да живеат нормално и се борат секојдневно за основна екзистенција. Има едно правило во Југославија, беше војник као војници, тие постарите го знаат, команда јасна, гласна и извршна. Човекот пред неколку луѓе што се јавуваат има правило на игра. И во овие системи во кои што ние и плачевме, кукавме, се и се што правиме и ден денеска, сакаме, ама по наше. Исто сакаме како во Источна Македонија, што вашата телевизија ја кажа, заказани, без заказување термини, отписле во Штип да се вакцинират, ќе се најде време и прават гужва. Нема тоа. Мора секој да си го почитува тоа што е казано. Ние сме, имаме желба, сами се декларираме повеќето дека сакаме во НАТО и во Европска Унија и мораме да го живееме и да почитуваме сите правила на игра. И благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Од партијата Левица пак посочуваат дека ќе продолжат да се спротиставуваат на сите политики и договори кои според нив се штетни за националните интереси воспоставени од АСНО. Извршната наредба на Бајден за санкции на сите субјекти кои се против Охридски и Преспански договор е дел од империјалистичката надворешна политика на Соединетите Американски држави, која оперира со притисок, санкции, закани и воени интервенции, насилничка политика. Реагираат од политичката партија Левица во врска со декретот на американскиот председател за санкции, забрана за влез и замрзнување на имот во САД против тие кои што не ги почитуваат договорите. Од Левица посочуваат дека со ова се покажало оти борбата за националниот суверенитет сега ќе падне на грбот на обичните граѓани, односно оние што не располагаат со капитал за да може да бидат уценувани на ваков начин. Цитирам: «Всушност, ваквите договори како рамковниот, преспанскиот и бугарскиот предизвикуваат регионална нестабилност, а не обратно. Искуството низ годините покажа дека Охридскиот договор е само алатка за задоволување на теснопартиските интереси на ДУИ, кои 20 години е на власт на Македонија. Доследни на левичарската традиција, партијата Левица ќе продолжи да се спротиставува на сите штетни политики и договори, кои се против националните интереси, воспоставени уште од АСНО. Од друга страна, додека македонската опозиција е заглавена во западен фундаментализам, не очекуваме автентичен отпор против ваквите договори», завршен цитат, велат од Левица. Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Да ве прашам нешто. Да. Еве, јас секој ден ти го уредувам животот. Кога ќе станеш са бајле, кога ќе ручеш, кога ќе излагаш. Во почетокот ќе се сложиш, пошто може да ти утрам една заушка, посилен сум од тебе. Меѓутоа, еден ден ти ми речеш, доста беше. Така ли?
Другари, јас сум за НАТО. Меѓутоа, војниците наши чизми немаат. НАТО треба оружје да купиш, авиони да купиш, како што купи Хрватска некни. Знаете ли колку вреди тоа? Плюс тоа, 200 милиони од прилика треба членарина годишно да платјаме таму. Огнен, видели си неки ти на телевизија каква слаганица мудри еден гледач на Макрон? Да, видов. Видов. Ајде сега таква, за темата. Е таква слаганица за темата се. Таква слаганица ни удрија нас со Охридскиот договор и со Преспанскиот договор. Ние сме губитници, секако. Едино, туризмот ни се разви со Преспанскиот договор. Најсретни се луѓето тамо во тој регион, посебно луѓето од село Долно Дупени, најсретни се, а сите останати со Преспанскиот договор, граѓаните се издупени. Пријатно. Јас ве разбирам дека се трудите да бидете креативен и да на секаков можен начин да се обидете да протнете дури и преку сарказам одреден вулгаризам, но употребата на име на село со само вториот дел во сосема различен контекст не значи дека вас ве оправдува за користењето на конкретниот глагол кога е даден во вулгарна смисла на зборот во однос на граѓаните на оваа земја. Значи, не сме ниту прости, ниту глупави да не сеќаваме сарказам и при тоа подметнување зборови таму каде што не име местото. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ја не знам од овие луѓе што е лошо со Охридскиот договор и Преспанскиот договор. А посебно со Охридскиот договор. Нека стане еден и нека каже од овие, од утре натаму, зошто се против Охридскиот договор. Ја потпуно ја поддржувам оваа иницијатива на председателот на Америка и треба да се испочитува од сите граѓани на Северна Република Македонија. Еден кажа да се спојат, тоа е секојдневно, али тоа е ветерна магла. ВМРО и сега само да се спојат. Никогаш има да се спојат. Никогаш. Поради тоа што имат различити ставови и политички, и неполитички, и граѓанско, и све. Ја не знам, еве сега, ајде, се поминам од темата. Значи, сакам да ви кажам дека заборавете го тоа господа во Моровци, сада само и во Моров да бидат заедно. Тоа нема шанси. Тоа нема шанси. И према тоа, почитувајте го ова, што го водат надворешните министри, заедно со премиерот и останатите околу нив. А чизви, дали има војската, нека оди да види што имат и како имат. Значи, убаво министерство е тоа. Најубаво министерство е. Добро. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден, повелете. Добар ден, убав ден. Убав ден и вам, повелете. Јас ќе појдам малку подалеку. Ајде. Да не го земам ова здраво за готово на предходникот, дека не може да се спојат ВМРО и СДС, па и не може да се спојат. И во Америка не се спојува Демократската партија и Републиканската партија, така да предходникот на овој председател имаше сосема една друга политика, Америка пред се, он јавно тоа го кажуваше, но не како империјален овај извозник на нивната самодемократија во светот. И овдека е битката на корпоративската Америка со Бајден и со Демократската партија, која државите во светот веќе
не ги признава како нации и држава неќе да ги признае. И сега битката тука во светот и геополитиката, што сега Кобајагиќе се промовира одека, ако ние решим и јас решим да го признам Преспанскиот договор. Ама не значи дека јас сум тој кизни што ќе направам и мене ќе ме сопре Америка да не одам там. Па не одам. И сега да се разбереме дека концепциите во државата, во она сето, може би ќе дојде, ова многу пати сум го рекол, не може држава без алтернатива. И овде кај нас е се без алтернативно. И сите договори, она што ги споменува, од Западен Балкан, така наречен, сега во поново време, тоа се се амерички измислици за нивните интереси во една скриена форма, а толку јавна за сите ние осеќаме и болно го преживуваме тоа. И јас мислам дека времето ќе си покажи своето во концептот на судирот на геополитиките во светот од големи. Ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушам. Тој третиот гледач, Огнен, што кажуваше, тој кај ИСО, абе какви вулгарни збори не зборува, какви вул тој, тој не е за телевизија да се јави, како не му е страм. Не е одупен и не... Ки не што зборува? Тоа е глупост негова. Ја мислев и интелектуален човек, ама не е бе, вратете. Добро. Што се несува за референдум Муцунски, што кажуваше. Добро. Тоа немаше против ни еден, сето беше за, немаше против ни еден. Сето си помина на ред. Антонио Милошевски што изјавува за тие, например, биле за НАТО, не биле, тој ќе кажува најголемиот арамија е, најголемиот лопов. И што треба друго? Си браме интересите нивни, за сето така. Е толку и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Тоа беше последниот гледаш режија, бидејќи имам да прочитам и два коментара, со оглед на тоа дека сме и при крај, или ако не е, тогаш оставете. Сашо Сан и пишува и вели, што ми издаваат забрана, значи нешто е направено што не е во ред и спротивно на волјата на народот. Не знам само зошто има еуфорија кај сите членови на СДС дека еве Америка вели дека Преспанскиот е во ред. Осеќаат грижа на совест и за сите гнасни работи што и ги направија на Македонија. Како еден ден ќе им објаснат на своите деца и внуци што направија со погрешната политика, завршува Сашо С. Од друга порака пак ни пишува Зафирха и вели: Огнен, не можам да сватам како може исти луѓе да се јавуваат во емисијава. Јас вчера вртев, може би 200 пати и не можев да добијам. Ама напел до нив, оставете место и за нас кои имаме нешто и ние да кажеме, се вели во пораките кои што ни ги испраќа во текот на денешното издание на емисијата, гледачите. И добро, тука е и крајот на денешното издание. Деталите околу овој така преведен текст кај нас, оваа наредба која што ја нарекуваме декрет, ќе ги имате во дневникот во 17 часот и ќе бидат предмети на анализа со оглед на тоа дека практично она што може би малкумина ви го кажуваат е дека ова е само модифицирана наредба, веќе постоечка, каде што е дополнително додаден сега и Преспанскиот договор и со дополнителни дообјаснувања околу Западниот Балкан и регионот. Така што не е никаков новитет, уште од 2001-та наваму, и во тој дел постоеле неколку пати модификации. Последната е сега, подпишана вчера, од страна на американскиот председател Бајден, кој го додаде и Преспанскиот договор во ова. Значи, не е дека е нешто ново. Останете со телевизија 24, следува дневникот во 17 часот. Пријатно.